почитувани граѓани. СДСМ продолжува со инвестиции за подобрување на патната инфраструктура во општина Центар. Започна реконструкцијата на улицата Никола Карев, која заедно со улицата Есенинова ќе го нормализираат сообраќајот во овој дел од градот. Овој зафат, во вкупна должина од 510 метри, чини 15 милиони денари и целата реконструкција ќе биде готова за 30 дена. Ќе се скрати движењето помеѓу општините Центар, Кисела вода и Аеродром, а велосипедистите и корисниците на алтернативен вид на сообраќај ќе добијат нови велосипедски патеки кои ќе се спојат со велопатеките од булеварите Трета македонска бригада и Кузман Јосифовски пит. Водени од интересот на граѓаните, обезбедуваме сигурен и безбеден сообраќај за сите граѓани. Инвестираме уште повеќе за да биде уште подобро за сите.